ги вратиш од врат. И да ги вратиш тие ликови. Што се дел од криминални банди. Па не знам, право да кажам кој ќе влезе, кој нема да влезе. Стварно имаше многу, многу ред и поредок во тоа време за излегување во диско и да, точно, бев фейс контрол, буквално имав право да кажам кој ќе влезе, кој нема да влезе. И многу често се наоѓале, и многу често до ден денес ми пишуваат: „Еј, човече, не ми се верува дека ти си таа Мија, колку пати си ме вратила во диско“ и се тоа. Меѓутоа, тоа беше А па како ги ценеше? Вака, ти си добро облечен, па тапатиките можеби не ти се најдобри. Така им беше? Да. Зошто? Нели надворешниот изглед е небитен кога Затоа што што пушташ, оние со златни ланци ги пушташе, тие што има пари? Напротив. Напротив. За жал немаме дискотеки во Македонија. До таму стасавме, да немаме ни една дискотека во Скопје. Ама во тоа време си имаше стварно ред. Не можеш да дојдеш у тренерки долни со мајица и да влезеш во диско, нити у шорцеви со папучи. Не дека јас сум враќала, мислам, фино дотерани девојки кои што не ми се допаѓа стилот, туку сум враќала нешто на што сум била, нели, што наложувале газдите кои што го има тогашното диско, кои што беа тројца врвни скопски ликови, кои што се легенди на Скопје до ден денес. Сите здрави и прави, меѓутоа имаат над 70 години. Тоа беше Фасцинантно ми е дека ти за тоа, тој период говориш онака баш со кеф, не, некого не го зборуваш, да. Пример, некој ќе ти каже: „Леле, тој период, ја менаџер, тоа селјачишта.“ Ти го зборуваш тоа така лагодно. Да. Јас уживав во тој период, морам да ти кажам. Тоа ми е можеби најубав период од младоста и морам да ти кажам и дека тоа беше едно сосема друго Скопје. Многу помалце селјачишта, ако веќе сакаш така да се изразиме, и многу повеќе убав ноќен живот. Што се смени од тогаш до сега, за да сега немаме никаков ноќен живот? Многу се смени, некако имам чувство дека има многу притисок на турбо фолк, на тие задруги, на некој чуден тренд кој што го следат младите. Во мое време, во тоа време, многу малку за да најдеш диско кое што пушта Елена Карлеуша, ќе се окозиш или треба да погодиш ден за да отидеш, не знам, еднаш во неделата во некоја, се беше или кафана или диско, немаше нешто десингерица и да. Реално. Праша дали си се дружела некад со Жила и Оки? Никогаш во живот не сум се дружела, не сум седнала на нивна маса и сепаре во живот. Сум ги примила како гости, меѓутоа дружба не сум имала. Значи ги знаеш толку. Апсолутно, па ги знам од град. Можам да заклучам дека Мија ги знае и ликови кои што се дел од криминални банди. Па, не мислиш дека тие ликови не доаѓале во диско? Храброст си имала да ги вратиш од врат?